Официјална Софија бара прво македонските бугари во уставот, па старт на преговорите со ЕУ. Ваков услов испорача бугарскиот председател Румен Радев на новата средба со делегацијата на македонски бугари во Софија. Според Радев, ова не е мешање во внатрешните работи на Македонија, туку пат заснован врз европски принципи. Впишувањето на македонските бугари во уставот на Република Северна Македонија да биде задолжителен услов за давање согласност од страна на Бугарија за почеток на преговори. А предводникот на делегацијата на македонски бугари Петар Колев побара помош од Радев за да се расветли според него историската вистина. Ние искаме, сакаме јасно да биде заштитено бугарското културно и историско наследство во Република Северна Македонија, бидејќи секојдневно со собствени очи гледаме како тоа се руши. Бугарскиот премиер Кирил Петков веќе изјави дека Скопје и Софија со заеднички предлог ке настапат во ЕУ, а вметнувањето на бугарите во македонскиот устав да оди преку Брисел. Од македонската страна пак се молчи, нема одговор. Дали се преговара некоја од точките на пакетот 4+1 ке влезе во преговарачката рамка, освен потврда дека ке има нов документ со Софија. Експертите децидни. Македонија си ги минира позициите. Владата прави отстапки и место европеизација ке има бугаризација. Ги минираме собствените позиции кои што предходно ги држевме, и тоа на сите фронтови, одеднаш. Иако и Ковачевски министр за надворешни работи Османи тврдат дека се движат во рамките на Собранијската резолуција, тие го извојуваат само јазикот, сите други прашања ги тргаат настрана, меѓутоа сите тие политички прашања се дел од идентитетските прашања. Ристевска Јорданова порачува владата да ја крине рачната сопирачка во преговорите со Бугарија на помек начин, разбирлив за останатите земји членки на ЕУ. Шефот на дипломатијата Османи пак денеска побара совети и сугестии од поранешните македонски амбасадори во Бугарија со цел брзо и ефикасно решение на спорот.